Градоначалникот на општина Брежица од Република Словенија Иван Молан и амбасадорот на Република Словенија Милан Јазбец денеска беа во посета на општина Илинден, каде што разменија искуства за работењето на двете збратимени општини. Како што посочи градоначалникот на општина Илинден Жика Стојановски, оваа средба е од исклучително значење за работењето на општината, а од истата се очекува да произлезат голем број заеднички проекти. Драго ми е што се денес присутни во општината, затоа што сакаме да направиме соработка, посебно во делот на управување со проекти, кои што би можеле да искористиме средства од Европската Унија. Понатаму да размениме видувања во делот на работењето на двете општини и сѐ она што можеме како знаење да го исцрпиме од Република Словенија, а воедно пак да презентираме и да ги презентираме можностите и капацитетите на општина Илинден. Во делот на презентирање на нашата општина имаме проекти кои што се заеднички и кои што можеме во иднина и заедно да ги имплементираме. Искуството од Република Словенија и работењето и во општина Брежице значително ќе придонесе за реализација на наши проекти кои што се зацртани во нашиот стратешки план за локален економски развој. По разгледувањето на општина Илинден, гостите од Словенија заедно со домакинот засадија дрво од видот чинар како символика за долгогодишното пријателство. Градоначалникот на општина Брежице нагласи дека од пријателството со општина Илинден ќе произлезат голем број проекти кои ќе бидат финансирани од европските фондови. Симболизира пријателство меѓу Садењето дрво симболизира пријателство помеѓу две држави и две општини. Општина Брежице е голема приближно колку вашата општина. Има 25.000 жители. Ние сме моќно поврзани со туризмот и со културата и наша желба е да направиме заеднички проекти со европските фондови. Ние сме успешни на тоа поле и затоа бараме проектни партнери. Партнери имаме во Србија, Хрватска, Босна, Чешка, Франција и Ирска. Но сакаме и да имаме партнери од Македонија. Слушнавме дека Илинден е една од најдобрите општини во Македонија и затоа дојдовме тука. Соработката помеѓу двете општини е на иницијатива на амбасадорот на Република Словенија во Македонија Милан Јазбец, кој е редовно присутен на сите културни случувања во општина Илинден. Како што истакна Јазбец, понатамошната соработка ќе биде насочена кон младите, но и кон граѓаните од трета доба, односно пензионерите. Posadili smo drvo činar, Platanus orientalis. To je Денеска посадивме чинар. Тоа е символика и коинциденција, бидејќи во центарот на Брежице постои древоред со големи чинари, па ова дрво нека ве потсетува на Словенија. Постои голема можност за соработка, посебно за црпење на европските средства. Сега е тренд од една страна да се работи со младите, а од друга страна и со граѓаните од трета доба, пензионерите и со лицата со инвалидитет, со цел овозможување на подобри услови за живот. S jedne strane da se radi sa mladima, sa drugim sa generacijom za treći životno doba, znači penzionerima.